Высоточка, высоточка. Высоточка, высоточка. Высоточка. Prijatelji moji dragi, srdečan pozdrav. Ja sam Dragan Besodoška Kostić, informator, edukator, zabavljač, narator i prijatelj na novu generaciji među vas, bez malko polovina vek. U Besodoška, televizijsko šou, sublimat na raznorazni radijski projekti od Minatoto, razgovaram sa ljudje koji se interesni na poveće načini. Pred se, kako ljudje koji stavili belek u ova naše svakodnevije, predi se kulturno, ljudje koji svekoga ih znajem i gledame od ona osvetlena strana, nivnata A strana, što bi rekli diskofilite, B strana, koja svekoga je od temnina. Ljudje to jednostavno ne sakat da se znaje premnogu za nivnost, za svekodnevije, za privatnost, za makite, za radostite, i ostava za sebe i bliskite. Sme tajki deka neki od njih su mnogo bliski, pročem site koji bile dosegali u Beso točka, naodjat во мене некоја сигурност, јас во нив пријателство, разговараме толку на такви теми. Не сум професионално до толку индоктриниран во професиите кои патим ги работат освен естрада и не навлегувам многу во тоа. Може би тие ќе ви раскажат повеќе од што јас знам. Спротив мене имам светско име. За вас, кои не го познавате лично. За мене е дете од моето мало. Чудно мало тоа е. Во центар на градот, каде, речи си, сите познати луѓе кои ги имате сега, минувале. Помлад од мене, може би сум му се заканувал некогаш и со подирање на чврга по глава, со закана мали, иди прашува човеком колко е сатот. А кога ќе се врати и ќе каже, иди види уште еднаш провери дали е точно. Е сега, дали овој човек кој ќе седне, краши мене, ќе седна. Големо светско име, ќе сака да биде она што е, како јас би сакал да биде. А може би и поубаво од сега тоа, се вика Милчо Манчовски. За вас, светско име, за мен пријател од моето мало. Милчо, многу години помина, кога ти си бил дете, јас сум бил малку повозрасен, од едно прекрасно скопско мало, се го тренал на своја страна. Ти во светот, ја тука, на наше догониште. Ама дојдеш ти на обониште повтор, не сега си тука. Често, често дојдем, ствари. И зависи како кога, има некојаш долги периоди кога сум тука, и има долги периоди кога уопште не се појавувам. Да, живееш на секаде ни светот? Па, на повеќе локации, да кажеме. Па да, да, мислам, базиран сум во Нјујорк, прво бев у Бруклин, после се преселив у Ист Вилидж и цел век сум во Ист Вилидж, ама од време на време и на други места. Мислам, во Лондон живеев на два пати која го спремав и го монтирав пред дождот, прашина која го спремав и го монтирав живеев во Лондон. Mm-hmm. Ова се двете главни места. То, Нјурки, ти си роден во Скопје? Да, да, Скопје, Скопје израснав, гимназија завршив и после си отидов. Каде беше основно? Тука има две-три основни училишта. Колен Делковски. Колен Делковски. Да. Најголем број луѓе сите се Колен Делковски или Негош евентуално пред да се урне, нели? Да. А средно? Средно Ворце Николов. Зошто Ворце Николов, зошто не во Јосиф Броз? Па така беше реонски. Значи тие што завршиле во Колен Делковски мораа Ворце да учат. Е, се имаше еден куп луѓе што си фатија врски да се запишат во други школи. Не, обично сите се вадат на тоа дека имало најубавите девојки биле вели Ворце, па затоа сите одале кога станува збор за машки Ворце. Уште не знаевме. А не. Добро. Интересно е дека во средна школа почнуваш да пишуваш. Сакаш да биш новинар? Да, сакав да бидам писател. Многу сакав да пишувам, пишував, не знам. Напишав роман у некој трето одделение. Не знам, 70 страни, нешто што. За авантуристички. Тоа време, да, авантуристички. Пустинска крв се викаш. Една твоја наставничка, извинам како се вика, да, те овога забележала како талент, која ти рекла, зашто не пишуваш на учинки кои си ги пишувал за училишните гимназски представи? Да, професор Колга Пешевска во гимназија. Ага. Незина идеја беше, апсолутно. Значи, никогаш не ми, ни на крај памет не ми било со филм да се бавам. И она ми го посочи, но ствари обратно ми каже, као што ќе студираш, па ја не знам новинарство.
Вика, сваќаш ли со колку притисок ќе се соочуваш, со колку цензура, со колку... Она имаше конкретно искуство. И, добро, вика, ма што? Она вика, па еве, едночинкивите одат од рака. Пробај со филм. Значи, она си го измислила, си го изконципирала, си, ми го кажа, ми го стави во глава и ја си го врзав у крпче и се носи спакував и викам, окей, ова ќе го работам. Убаво звучи, добро звучи. У ствари, тоа звучеше преголемо за да ми текне дека е воопшто возможно. А, дека да, сега да те прашам, дали си имал поим, каде би го работил тоа, за кого би го работил? Пишуваш филм, сценарија, ком? Па знаеш, почнуваш веќе да испитуваш, гледаш, има нешто вардар филм, се снима од време на време по некој филм, главно партизански. Mm-hmm. За телевизија се работат некои ТВ драми и ТВ филмови, прилично лоши, вака, рака на срце. Ама нема врска, мислам, моите ќе бидат по-добри, си викам. Уверен во тоа. И? Да. Одиш, завршиш средно? Завршиш средно и у Скопје немаше режија. Кога ќе идам да студирам режија... Бугари или Белград, најблиски дестинации? Белград беше логична дестинација, ама си викам која веќе патува, ама и за Белград требаше врски. Ја нема врски. Сам израснав. Немав контакти, немав... Мислам, ова секојаш било друштво, општество непотистичко и ти требаат врски и скорумпирано, суштина. Ако ми дозволиш, мала дигресија од сето ова, мала интима, ти... Твој татко ја има истата судбина како и мојот татко, па затоа си дозволувам да те прашам. Татко ми бил на операција во Хјустон, па се вратил преживел. Татко ти бил испратен во Англија, не заборев кој град е, но не преживел. Да, татко ми умре во Ньюкасл после операција. Он беше на операција на срце, имаше проширени залиси и отиде таму на операција, го прати Железара, работеше во Железара и направи операција и било доцна. За операцијата он умре таму. Мајка ти? Мајка ми умре пред него. Пред да тргнем у школу умре мајка ми. Значи ја бев некои 6,5 години. А татко ми која бев 7-8 одделение. Останува сам? Па да. Мислам, тетка ми живееше со мене. Она беше многу постара. Он у свој свет, ја у мој свет. Два света разлик. На исто место? Па да, мислам, два одвоени стана во една куќа. Огромна разлика во години и во карактер, ама си помагав ме едно време. Mm-hmm. Така истрав гимназија, после гимназија се спакував. И тргнав, викам, ако веќе одам, зашто во Белград, зашто не на подобро место? И предпоставував дека врски ќе бидат помалку битни. И каде е тоа место? Па, се реши за Лодж. Тоа е Полска. Тоа е Полска, има одлична филмска школа. Таму имаат и завршено и предавано, не знам, Вајда, Зануси, Полански, цели генерации, Кешловски, веројатно. Јазик не знаеш, но близо словенски јазик, англиски нешто? Ке научам. Да. Меѓутоа, од таму одговорот е, пази, ја бев првенецна генерација, скоро со одличен, младинска, објавувано. Веќе објавував у професионални медиуми, работев кратки филмчиња, значи имав вака на хартија портфолиото, беше... Многу убава, многу богат. Меѓутоа таму викаат, за да те примиме, мораш да имаш државна стипендија. Поради, не знам, законите во Полска. Таков беше одговорот. Ти кажеш, пак ми требаат врски. Да. Пак не исто. Не, ја не мислев дека ми требаат врски. Ја викам, окей, дечки, еве ги дипломите, еве просек, еве првенец, еве сето тоа. Што правиме со стипендија? Ништо не правиме со стипендија. Така да ја, у ствари, не добив стипендија за Лодж. Добро, окей, ќе аплицирам на други места. Ја аплицирав на еден куп филмски академии во Америка. И таму ме примија. Ми даде стипендија, ме слободи од школарина, у ствари. Ме слободи од школарина, првата година, вика, ако го задржиш успехот, и после и понатаму не мора да плаќа школарина. Браво. И се спакував, отидов. Поима немав каде. Значи, тоа е мало место Карбондел во Илинойс, Саден Илинойс Юниверсити. Мислев дека е универзитет при државата Јужен Илинойс, каква не постои. Постои само Илинойс, само на југот на Илинойс универзитетот. Мало градче, 25.000 луѓе, уште 25.000 студенти. Што се случува кога доаѓаш во универзитет, какви има во Американ куп? Да, предпоставам. Милион. Да. Филмски школи нема
нема секаде, особено не филмски школи кај што се работи хендзон, кај што снимаш цело време. Не е да дрвиш теорија и филозофија, него да снимаш. И ова е една од тие школи кај што се работи, кај што многу се снима, кај што бараат сите фази сам да ги поминеш. Значи, сите ние моравме да бидеме и сниматели, и монтажери, и тонци, и негативот да го сечеме во стерилни услови со бели ракавици, и миксот да го работиш, и да режираш, и да пишуваш, за да ги научиш сите аспекти од процесот, за да го знаеш добро процесот, за да можеш да режираш, или ако работиш нешто друго. И кога завршуваш со сето тоа таму, во Илинойс, треба се впуштиш во суровиот шоу бизнес. Како да докажеш, покажеш колку ја вредам, а вредам. Подобро сум од други. Па да, отприлике тоа е тоа. Тоа е тоа. Јеш и... Окей, добар ден, ја дојдов, сакам да режирам. Он вика, нема место за тебе, да им кажа, ако ќе дајде мене, нели? Друге, примите, ја не отидам. Отприлике. Отприлике тоа е тоа. И почнеш да наоѓаш заинтересирани за твој труд, талент? Да бидам сурово дрзок, од што живееш? Стипендијата таму не платиш ништо, школување, одличен си како студент. Од што живееш? Вака, значи, кога дипломира се вратив во Скопје. И мислев дека одма ќе се вратам во Илинойс, тука само да се видам со луѓе, не знам куќата дали протекле керамидите, дали што треба да се случи. Татко ми да ја правил, нели? Да, татко ми е. Сам ја правил, беше градежен инженер. И како дојдов со еден другар, отидовме автостоп за Пула на пулски фестивал, ги гледавме филмовите, имаше неколку баш убави филмови, имаше Вариола Вера, беше Живети како сав нормален свет на Миша Радивојевич, првиот филм на Сонја Савич, се заљубив апсолутно и во неа и во филмот. Да, мислам да не кажеш што спротивно се заљубив, добро. И вика, можам ја ова да го напишам, знаеш, сценарио. Пишување, што е тоа? Седнаш, ќе го напишеш. Седнав, напишав едно сценарио и Киро Ценевски ми вика, иди овој Македонија филм, Ацо Гјурчин бара сценарија. Кај е тоа Македонија филм? Вика, не знам, ја, изгубен германец. Вика, они се дистрибутери, ама Ацо Гјурчин сака да продуцира филм. Добро, викам, ги најдов кај се. Добар ден, имам едно сценарио да го прочитате. Ај, на македонски им кажа, не на англиски, да ги научите, на англиски ми кажеш. Long story short, Македонија филм сака да го продуцира филмов, многу им се допадна. Беше една така безобразна панкерска прича за копилј кој вози моторче сликан из градот и ја го фаќа вкусот на тоа време, на тој град, на тие разни раслојувања социјални. Многу динамичен. Така. Требаше да тргне. Не се сними филмот. Филмот не се сними. Иако у тој момент не се снимаше ништо во Македонија, имаше три големи скапи филмови кои не беа успешни и замрзна се. Ништо не се случува. Никој не дава пари веќе? Такво нешто се случува. Криза некоја, не знам, Анте Поповски го апсија, Вардар филм, пуштија, па не знам, дојдемо накако изгубен германец, малце гледам што се случува, и викам, ајде луѓе да правиме филм, Македонија филм, и кајде да правиме филм, еве имаме филм за релативно малку пари, одговор нема од државата не го прифаќа, не го одбива, седи така, постари колеги гледам дека они уствари апсолутно се заангажирале, се излобирале филмот да не се случи. Затоа после колку, после 10 години у Венеција, кој ми бара изјава нашиве новинари од како освои Златен лав пред дождот, ми кам сакам да им се заблагодарам на сите данчовци, столевци, ацовци, да не ме потикнеа да си одам да работам на друго место. Немаше ова да се случи. И како си гаше филмот што го работеше? А Мусака требаше. Да, Мусака, да, добро. Да. Ништо се спакува, си отидов, се преселив во Нјујорк. Тоа беше и сега си во Нјујорк. Во меѓувреме, ја и ти по едно. Винце, тиквеш, Вранец, Special Selection. Дозволи ми пред да ми кажеш. Да ти подарам една. Нашите пријателите тука. Ова ти е добра слика. Ова е брендирано со твој лик. Ова ти е добра слика. Ова си ти. Ќе ти го испијат пријателите, да знаеш. Ова да, уште вечер ќе ги испијат.
тиквеш ни помогна во овој филм Врба, што сега завршив со снимање и сега го монтирамо, ни учествува, ни помогна во правењето на филмот. Па, секаде каде што веројатно можат или ќе им стори идејата интересна, помагаат, тоа го прават и со ваква една говорна програма, на што многу луѓе им се веројатно благодарни, да видиме што спонзорите без кои нели, не може ниту филм, ниту телевизиска емисија, ниту радиска програма се направи, што има да ни кажат, дека ја и ти си да говорим што е натам. Пријатели, вечерова во Бсо Точка Костиќ, имате камера оди, тон оди, и тоа пред човек кој знае колку пати го кажал и го слушнал во својот професионален живот. Днес го прашувам, осен професионалното, што Милчо Манчевски од другата страна, она, таа неосветлената, дали ти забележуваш, дали постои пред се? А постои, ама јас не ја знам. За време на снимањето на филмовите таа бестрана, темна страна, која не се гледа, се гледа она што рефлекторите и режисерот сакаат да покажат. Има ли нешто што се случуваат од другата страна кои се, па можда се и негативни, може би се и позитивни, ама режисерот не може да ги земе секогаш во предвид, да ги предвиди дали има расправија меѓу актери, дали има его кое работи повеќе кај едни од што кај други, дали ги смируваш и како, дали знаеш да викнеш. Не викам ја. Не сум. Строг сум, ама нема, ако си дошол до тоа да викаш, си ја утнал работата. Во што е строгоста? Строгоста. Во професионалноста да биде. Во инсистирањето на тоа работите да бидат направени професионално, поштено, на време, инспирирано, да се посветиме на тоа што го правиме, да нема приватизирање, нема забушавање, нели? Приватно, ако сакаме да се дружиме, идеме у балет, ке се дружиме, а овде има да се одработи. Некој, не можам да се сетам, да бубиеш. Не можам да сетам како ја договоривме со работката пред многу години, но знам дека од прилика течеше вака. Милчо е во Њујорк, наш човек, во тоа време не многу такви, подготвен да не известува за се оно што во текот на една недела се случува во Њујорк, а подоцна менуваше локација, одеше известно време беше во Лос Ангелес, Холивуд, па се враќаше назад во Њујорк и тоа го направивме да оди на радио. Ние ти се јавувавме во одреден временски термин, кога во Њујорк или во Лос Ангелес е некое нормално време за таму, кај нас беше ненормално, да ти се јавиме, да те прашаме што има ново. Да, никогаш... живо идеше тоа? Да. И никогаш не одеше под твое име. Секогаш беше Вуичо од Америка. Вуичо од Америка беше Милчо Манчевски. Да, убав. Ти беше и предизвик. За фракација беше псевдоним. Да, да, не беше да. Псевдоним, него име, нели Вуичо од Америка. Да, па беше така, вика, вене кој му донел Вуико има во Америка, му донел нешто. Во овој случај нас не носеш информациите, бидејќи немаш интернет. Да, одлично беше. Знаеш како е... Во тој период немав никаков контакт со Македонија, со Југославија. Мислам, ова беше откако колабирам усака, се спакував, чао колеги, чао пријатни. Па, да, де факто, лют, разочаран поише него лют. Спакував, отидов од нула, почнам, никој не знаев. И немав никакви контакти, редко по некој писмо, нешто, телефон, никојаш интернет немаше. Немав ни намера и станав. Сега сум тука, сега тука живам, тука работам, тоа е тоа, тој сум. Што има сега? Работи се ти работа. Нели? Со што работе, нешто, работе да се живее, нели? Бев судски преведувач, истоварав опрема камиони која се снимаше на Wall Street, бев молер, балони разнесував, што друго работе? Не знам, главно, после веќе почнав да добивам некои филмски работи, бев некој асистент. Како статист денес и работи, не? Не, ама асистент по сценографија, не знам, стативот го носиш когода да снимаат, монтирав некои документарци како монтажер, работев. После се вработив во една фирма, правеа видеоконверзија од ПАЛ на НТСЦ и обратно. И таму бев се, нели, одговараш телефон и... пуцкаш жици за... Не, ама не помага тоа што имаш диплома. Тоа ве од мене интересира, нас не треба човек за ова. Мене ни еден единствен пат во кариерата, во животот, никој ми ја нема побарано дипломата. Значи, ја завршив,
земав дипломата. Сега веќе никој не ти ни бара, нели? Сега не бара, да, ме, ни тогаш. Пробав тука да ја нострифицирам, имаше проблеми со нострификација, којто и факултет не сме го чуле, не го знаеме, после го чуја. Ај, викаш доле на југу или на из, нели јужна? Не, мислам на нормален државен универзитет, голем универзитет. Пази, ја предавам на постдипломски студии и никој никош диплома не ми побрал. Мислам, тоа е тоа. Се, ти си тоа што си го постигнал, бара да видат што си снимил, бара да видат што си објавил, бара да видат што пишувале за тебе. Дипломата е начин да го научиш тоа што ќе го работиш после. Така да, после почнав да добивам некакви филмски работи. Прв пат добив шанса да режирам, значи по струка да работам, 5 години од како се преселив во Њујорк. Значи скоро 10 години од како дипломирав. Одиш во Лондон? Во Лондон, не, во Лондон бе само поради преддождот. Затоа што по случајност, не по случајност, еден мој колега, директор на фотографија, снимаше краток филм во Англија. Ја почнав да го пишувам преддождот. Идеја беше само, краток расказ, 5 странички. Ја вика, зашто не го пратиш на оваа фирма во Лондон и на British Screen? Ја викам, што е тоа British Screen? Толку сум надвор од европските токови, толку не следам. British Screen е, веројатно во моментот најголем фонд за финансирање на филмови во Европа. А ти не знаеш? Не пратам, јас само со Америка се бавам, само со Њујорк. Им го пратив, они се заинтересираа. Вика, имаш сценарио? Викам, ќе имам која ќе го нарачат. Да го научив од Макавеев. Вика, не се важни парите, него важно е да покажат интерес. Нека бидат 500 фунти. Да покажат интерес. Окей, да, вика, ќе го нарачаме. Они го нарача. Седнав го напишав сценариото. А тебе брго ти оди тоа? Да, страшно брзо, страшно лесно. Беше малце тешко, затоа што во тоа време веќе ми тргна со спотови правење, имав страшно многу работа, многу спотови и морав да си дадам рок, значи не знам, до 10 јануари работам спотови, после тоа само сценариово го работам. Толку беше доцна за праќање, а и мислам не затоа што беше доцна, него ме убеди една пријателка продуцентка дека е убав гест, вика, однеси го во Лондон. Седнав на авион, сценариото, добар ден, добар ден, рокот ја до денеска до 1 март, еве го сценариото 1 март. Викаат, фала многу. Ти тука си сега, па викам, дојдов да го донесам, ќе си одам утре ако. Аха. Е, па вика, ајде ќе го прочитаме доутре. Го прочита? Го прочита, вика, ние сме заинтересирани, ние ќе влеземе, знаеш дека не можеме да финансираме. Никош не финансираме цел проект, него мора да има партнери. Ние ќе побараме, Channel 4 ќе го побараме, друг некој се јави, вика, Полиграм Франција може да влезе, имаш некој во Македонија. Македонија, да, ќе пробам. Оние што ги откачив, оние, да, оние ќе на листата, не знам. И се, веќе поминаа години, друга држава беше, барем по името. И во прво време, да, многу сакаме да го работиме, тргна да се работи и Македонија се повлече после. И ние почнавме да снимаме, Македонија не беше уопште учесник во преддождот. Ние скоро завршивме со снимање пред Македонија да влезе. Им се заблагодари што влега? Да, зашто? Губо. Добро. Пусти дете, нек се игра. Нека. Дали има твој адрес? Да, можно е додека сум бил во... Не ја памтам, ова е само за таа една година додека бе во... Во Лондон, додека го монтира филмот. Да, таа е, тоа е мој ракопис, да. А твој ракопис? Да. Да. Тој е ракопис, е ли? А видиш, и печат имал филмот. да, еве го. Вече е во. Скоро сум го заборел. Скоро сум го заборел, да. Тоа беше една книга која не можеш се купи никаде и јас изумив и остив на маса да ја донесам. Ќе ја покажеме во текот на емисијата. Да видиш, ова е нека... значи кога? Негде 93-та, 4-та? Ако може се види, овде ова е јануари, но не може се види датата, не знам кога е датата. Сигурно, за време, додека го монтирав. Се јавува една девојка и вели дека Милчо Манчевски, доаѓате со една девојка, Марина ли се ви каже, не се сеќавам. И почнуваме да разговараме за музика, за филм. Слушавме
od indeksi, pa ne bi znao što se kaj mene. Da li pametiš da kad došli kaj mene? Da, znaš što, imaš jedna scena ovo pred doždotke što Aleksandar se vraća nazad u selo toki što je izrasnal i ima jedan moment koga on sam so sebi i počnuo da burička so rabotiti što je imao, on kao ne puši već je dolgo vreme, trgnuo da bara kutija cigari, navlja neka stara kutija od pred 17-18 godini i sakav da najde ploča, muzika koja će ovo podsjeti na to vreme, koja će pušti, ona će šušti, on će sedi i će puši stara cigara. И таа сцена постои во филмот, остана во филмот и доевме ке тебе да се консултираме која да биде таа музика, што се знаеше која тата мата. И што е на крај најинтересно, по еден разговор со тебе, кој ме прашал, сум гледал филмот, како не сум гледал филмот, и дали се виде, реков, не, како шо да се видам, и ти тогаш ме рече, не си гледал, значи, филмот, и ја викам, како не сум гледал, и го гледав во наредна можност, некаде тамо она одјевна шпица, нели на крај, стои на празнина и пише благодарност, Драган Веселдожај Костич, и благодареки на тоа, ја не знам дека тоа така оди, се појави во ИМБД, она страница, па Холивуд репортер, па сега дека ше готвориш моје име, реков, јас реков во Холивуд ништо не направив. Значи, колку да се знае. Но предходно, пред да се случи тоа, може сум напишал јас во котелец. Никој овде не пишувал за тебе ниту збор. Ова е добиено, јас од Rolling Stone, еве една листа, и на 69-то место, парадок, 69-то место е... Не да се осликам за архива. Да, ово стои некадна група, Arrested Development, ја снима песна за Tennessee, која ќе биде 6-то пласирана на американскиот ход 100, а и ќе дојде на... Прво место на ритм и блуз рангирањето. Видеото го правиш ти? Да, е станал специјалист за реп, за хип-хоп видеа. Од каде за тоа? Ова беше првото или предходно веќе имаш? Имаш дамо крајм? Да, партнер за крајм. Предходно имав едно-две. Ова беше, да кажеме, трет хип-хоп спот што го работам. У тоа време рап ги вика. Рап видео. Ама беше далеко најуспешно. И... Да те прашам, искрено ми кажеш, не затоа што тоа е поврзано со некаков успех. Дали сакаш? Дали сакаш рап? Да. Да, рап сакам. Рап сакам и оваа песна особено. И плюс имав тогаш една на девојка од Јужна Африка, она вика, оваа песна мораш да ја работиш. А, чим женско регла. Рап сакам, ама зависи. Сакам по или мек, или хардкор. Или оној олд скул, она што е... Измеѓу ми е така, лигавежно ми е. Или да е иновативно, да е експериментално, да е као Beastie Boys, да е као De La Soul, не знам. Би сега да прашам, имаш ли ти за време на својата младост, имаш ли песна која кажеш, ја имам, ама јам па забелјам еден куп младости за себе, па така што не знам која е таа. Дали имаш песна на младост и ви кажеш, ова е моја песна на младост? Имаш ли таква? Не ми текна, мислам, ја слушам... И многу стари, и многу нови работи. Знаеш, во... Да не постоеше шафл, ќе го измислев. Добро. Знаеш, мислам, ја истите пола сад ќе ги слушам и Николас Чар и Том Джонс. Бесо точка. Песна на мојата младост. Со Триглав осигурување. Оваа песна на некој начин беше нов звук во фолк традицијата. Песна оригинално објавена на албумот Wednesday Morning 3 AM, кој се продал во некои 2000 примероци. Заради што? Заради слабиот интерес, тандемот Пол Саймон и Арт Гарфанкл се разидува. Но кога продуцентот Том Вилсон на барање на Колумбија Рекордс за да го ревитализира фолк движењето, му дозволува употреба на електрични инструменти од наново снимениот албум Wednesday Morning 3 AM, синглот Sound of Silence стасува до првото место на американската топ листа, што повторно ги здружува Пол Саймон и Арт Гарфанкл. Една од песните на младоста на Милчо Манчевски, Sound of Silence. I turn my collar to the cold and damp. When my eyes were stabbed by the flash of a neon light, split the night and touch the sound of silence. Get up!
БСО Точка. Песна на мојата младост. Со Триглав осигурување. Од каде? Кој кого запознава во Бастион? Кирил Джајковски работеше со Тоше Боб Симонов. Да, Кирил и Тоше дојдоа кај мене која го спремав мусак. И ја уствари седев дома, цртав сториборд со другар ми Сашо Грчев. И дзвони некој на врата, отварам врата. Две деца викам, што топкава да не им паднало утвор. И кај ние дојдовме да ти правиме музика за филмот. Стварно викам. И ми пуштија тоа што правили. Стварно одлична музика, феноменална музика. И почнавме да соработуваме. Филмот не се случи. Како замена, како утешна награда беше Бастион. Им требаше пејач. Ја се знаев со Ана, затоа што ги следав, незината класа ја следав на ФДУ, глумечка. И викам, да се чуете? Да, ни треба некој. Викам, јави се, па не знам, ово добро. Ја вртам, повели еве го тоа. Ја да зборам, вика, Кики. Викам, ти ке збориш, кој ке збори. И се запознаа со Ана, се погодија феноменално. Мислам, тоа е една од најубавите работи што излегло од Македонија. Кирил, подоцна работи на твоите филмски проекти. И сега пак. И сега пак. А што прават Игор и Новоградск? Па Игор Новоградски исто така работи. Филмска музика. Си работил со него? Како не? Како не? И пак работам сега. Ја би сакал ова да го видиш. Јас имав можност да работам со Милчо Манчевски на повеќе од десетина проекти во изминатите 10 години. Мислам дека беа и повеќе од 10. И што не престанува да ме изненадува е тоа што во секој нов проект има свежина, има нови предизвици, има ново изненадување за мене како автор на филмска музика или за каков и проект да станува збор. Исто така, се уште ме фасцинира неговата посветеност на секој детал посебно. Не знам од каде толку енергија, од каде толку внимание и како успева да жонглира со сите можни соработници, односно сите учесници во проектот, односно како успева да ги координира сите аспекти на неговите проекти. И сето тоа на крај да го заокружи и да биде во една перфектна рамка. Тој дава, односно стимулира да вие размислувате креативно и да давате што е можно повеќе нови и свежи идеи и што е можно повеќе да допринесете за проектот. Во секој случај, за мене генерално, тоа ми помогна да созреам, да се развијам како автор на филмска музика. Безброј трикови научив во процесот, безброј трикови условно, нели? Безброј нови начини на тоа како да се оствари, како да се изведе таков тип на музика. Тој е човек кој е твој соработник. Па, кажа многу убави зборови. Очигаш ти од помлади вака луѓе кои... Па, маестро, мислам, како што кажа, на еден куп проекти работевме заедно и пак работиме заедно. Не е лесно да најдеш добар соработник, вистински соработник. Знаат, па рекаш и да издадат, да издаат. Неочекувано. Да, сва ще има, мислам. Ама со Новоградска феноменално соработувам, а не страшно, страшно талентиран човек, страшно вреден, страшно скромен човек, мислам, се гледа по тоа што... По делото се гледа, филмовите. Велиш дека и Кирил Джајковски ќе види во новиот филм, нали? Да. Музика... Најќе биде, најдоброто од Македонија ќе го има. 2006-та? Игор, Кирил. Тебе да не те спомнувам, нали? Дор? Феноменални глумци. Обично се појавуваш во филмови како... Како Хичкок си по некоја сцена има, тук и таму ќе протрчаш негде, нели? Да, во сите филмови се појавувам на фотографија. Значи, никој со живо не се појавувам. Секош на фотографија или на скринсейвер, или на маичка, или на фотографиите, радиш и кине. А кој што даваше во некој филм? Фотографија беше.
фотографија беше, да, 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 во мајки закуцавав. Но, многу од податоците, од фактите кои ти се случуваат на животот, професионално и приватно, така, тук и таму забележани овде онде, јас се погрижувам во рубриката дали се знаеле десетина интересни факти од твоето секојдневие, сместени во една рубрика која спонзорира Diners Club Македонија, да ти, да ги сообщам, луѓето да ги слушнат, па ти кога ќе имаш време на YouTube кога ќе се појави емисијата, ако си не си тука, а тука си знам дека ќе бидеш тука, да ги видиме. Дали сте знаеле? БСО точка. Дали сте знаеле? Со Diners Club Македонија. Дали знаете дека Милчо Манчевски во 2002-та режирал една епизода на американската ТВ серија Wire? Дали знаете дека според негови зборови Милчо Манчевски станал режисер, само за да биде сигурен дека некој режисер нема да му го пропасти сценариото? Дали знаете дека Манчевски е роден во недела, 18. октомври 1959-та, значи од овој ден, за 201 ден, ќе наполни 60 години, во петок? Според него, ако не си поминуваш убаво и ако не правиш добра уметност, значи таму си само за пари. Тоа не е доволна причина да се прави што било. Дали знаете дека Милчо пишувал поезија, и тоа хаику поезија, песни собрани во книгата «Духот на мајка ми»? Дали знаете дека во 2015-та на Скопската модна недела, македонската модна дизајнерка Александра Митковска ја прикажала својата уникатна колекција «Пролет-лето 2015», која содржала модели кои исклучително биле само со испечатени фотографии од опусот на Милчо Манчевски? Како до добар филм? Дали знаете? Според Милчо Манчевски, рецептот за правење добри филмови е едноставен. Занает плюс срце. Дали сте знаеле дека со Diners Club картичката можете да плаќате на рати по ваш избор? Дали сте знаеле дека со Diners Club картичката можете да купите домаќинско осигурување за 1 денар првата година? Дали сте знаеле дека со Diners Club картичката можете да добиете ексклузивни попусти по продажни места? БСО точка. Дали сте знаеле со Diners Club Македонија? Вообичаено некои велат да се вратиме назад. Не се враќаме нигде, ние не мрднавме од овде. Овде седиме Милчо Манчевски и јас. Разговараме за се што има тука. Верувам, многу интересни теми кои баш и така често не се слушаат. Се сеќаваш со познати имиња? Одиш на забави на познати имиња? Тоа е естраден свет, па. Ако ти викнеш, зашто не одам, не сум голем раклија, ама Вилем Дефоме носеше на рођенден кај Мадона, ја. Ако се носи подарок? На Мадонна, не знам, ја не однесов. Ја. Изненадување беше. Ако дават нешто, таа оде се, ја ме да се. Јаше едно келнерче толку испотресено што работи на ова, на оваа забава, цел послужавник со флуц, како се не чаши за шампањи и стури го искрши доле. Уште толку се засрами, така. Смешно беше. Со Мик Джегер, си бил народен на кенеку? Бев, да. И? Бев кај него на роднеден, па си имаше предисторија тоа. Они усуштина, он имаше продуцентска куќа за снимање филмови, која редко работи, Jagged Films. Да, направио некоја серија која он беше продуцент, винил, мислам, кај одлично мене ми се допаѓаше и прекинаа во првата сезона. Да, не знам дали они тоа го работеа, во тоа време они сака ми нуде да работам биографски филм за Тина Модоти и за Фрида Кало исто ги интересираше. Тина Модоти е фотографка во Мексико во 40-ти валјда години, така нешто. Како и да е, како дело целото тоа, ајде викаме Демек да се запознаеш со газдата. Ама не у канцеларија, него дојде он дома слави роѓенден. И не знам, мала журка беше, релативно, 2-3 луѓа колку имаше. Беше овој Майкл Пелен од Монти Пајтон. И ме запознаваат со Джегер. Манчевски, Before the Rain. И он се врти на кај Дон Уоз, продуцентот негов, заедно стоја, и почнува да му го прераскажува пред дождот. Че он го гледал, му го прераскажува, и ја седам тука, го слушам Мик Джегер како го прераскажува мојот филм. И се викам... Дон Уоз не го гледал, слуша прв. Да, не го гледал. Викам, е, ова е тоа. Сега можам да се пензионирам, нема поише што друго да постигне. Има ли големи имиња кои требале да глумат во твој филм? Кои за кои причини, ти знаеш, може би,
не учествувале. Има еден куп, имаше еден период кога... И дали им се лутиш на каквите луѓе? Кој ќе... Треба, како кој, знаеш? Не знам, еве прашина која го спремавме, мојата прва идеја беше Томи Ли Джонс да го игра, да го игра Лук. Во таа прва инкарнација, проектот беше кај Мирамакс. Харви Уайнстин ме излажа околу еден аспект на продукцијата, ја викам, не сакам да работам со него, вратете ми го проектот. Обично, нема да го вратат. Обично ќе го чува, онако потрошил пари, ќе го чува во фиока, затоа што ако го направиш со друг и ако биде успешен, он ќе биде смешан. И единствена причина... Ама не бе никакво право на него, нели? Он има право, он можеше да го задржи. Он можеше да го задржи, едина причина, затоа што не имавме договор, сега, можеше да го задржи. Значи, он, ние ако најдеме некој друг да го откупи од него, он може да каже да или не. Значи, он поставува услови во цена. Поставува услови, затоа што оригиналниот договор е со него и затоа што... И може да стави така цена која другиот не може да ја плати и пропадна проектот. Он ни го врати проектот само затоа што Редфорд беше продуцент. И он рече, не, дај го вам проектот. Ни го врати проектот и онда он го остави на неговиот партнер Майкл Нозик и мене. Е, вика, од мене толку продуцирање, сега вие бавете се со проектот. Ја го сместив кај Мирамакс, не се сложивте, го земав од Мирамакс, сега вие пакувајте го. У тој период на пакување ми требаше 6 години да го исфинансирам прашина и уште една година да го направам. У време у кое секој дневно ми нудеа други проекти. У тој период Ричард Гир сакаше да го игра Лук. Он ја бев против тоа, ама си го продадов газот за да го исфинансираме филмот. Еднаш од како се инсинуира он во проектот, после почна да не зезна, се повлече. Месец дена го нема, он ја кај Далај Лама не е достапен. Он ни вика ќе работи проектот, агентот него вика не да го работи. После агентот вика ќе работи, не можеме адвокатот негов да го добиеме, се подпиши уговор. Адвокатот негов и адвокатот наш работат у иста фирма. Ама си го денал во Скопје? Да, го носев у чамо. И сте се стикале? Имам слика, нели, во една твоја книга, ќе покажам малку подоцен? Да. Како ти ја кај чамо, кажи ми како да донесе во Скопје, кога велиш дека не сакал, лаше, час, ке биде, час, нема биде, како да влечка во Скопје? Сам си дојде, веќе беше завршена ова цела оваа приказка. А, значи, нема, ништо, не работиме дојде? Не работиме, ја веќе го работам филмот со друг. Па што дојде? 5 години ми требаш, не знам, грижа на совест. Како се однесуваше, дали? Се осеќаше тоа кај него или? Не. Големо му името. Да, он не е човек кој се служува толку многу да се дискутира, не знам. Не, сакаш, па не, мислам, како човек е Вилем е, например, прекрасен човек. Или Том Уейтс, или, знаеш, има прекрасни луѓе кои се и звезди. Добро, кога реков, кога дојдеш во Скопје и се среќаваш со пријатели, и... играш кошарка? Како не? Апсолутно. Како не? Најдеш време да играш кошарка? Да. Ти го синуваат кошар да можеш да го забиеш, не? Не, да. Овак, тук. Да. Сега ќе, еден твој лјут непријател, ќе ти каже многу убаво. Изгледа го до крај, лјут непријател. Требал со Перо Антич, не со него. Не. Со Милчо се дружиме многу одамна, а играме баскет многу одамна. Не би знаел сушност да кажам што е постаро, дали нашето дружење или нашето баскетџиство. Извореден баскетџија, оддалечина има неверојатно прецизен шут, а и неговиот двочекор е неверојатно прецизен, брз и ефикасен. За него нема изгубена топка, за него нема изгубен меч, за него нема изгубен напад, игра како да е во финалето на NBA, а и голем фан е на NBA. Едно од најубавите работи на свет, покриспијање, читање и уште некој. Меѓу другото, мене ми кажа, не смееш да играш против него и да победиш, мораш да загубиш, така ми рече, ја сега шувај шурме, заеднички пријател кој вели тој мора да победи и ќе трае над природ, ќе не победи. Шурбе се вади затоа што стално губи. А од нови кој губи, нели? Има право да се жали кај со одветни инстанци, а една од инстанциите која нас ни помага се спонсорите, имам уште неколку со интересни понуди.
Пријатели мои драги во БСО Точка, Милчо Манчевски. Не разговараме за неговите филми тук и таму по нешто што е интересно. Они кои знаат подобро од мене за филмската уметност, веројатно имаат и поинтересни прашања за него. Јас прашувам оно што ги прашувам и сите вообичаено овде или кои разговорот ни го наметнува, бидејќи е тој од моје мало, јас сум од негово мало, значи паѓаме од една иста појдовна средина и имаме теми за разговор. Ама ја имам една посебна тема која морам да споменам, како обврска, но на пријатна обврска, бидејќи секогаш носам некој друг часовник, благодарејќи на еден од нашите помагатели Божиновски, и часовници кои што и на слика да ги видиш ти е страф да погледнеш под слика да колку чинат, нели? Ја, има луѓе кои си тие часови, часовници купуваат, ова е на Омега Speedmaster фонограф, хронограф. Значи, ова е многу издржлив. Не би пробал јас очекан, но издржлив, вели дека и има некаков уникатен дизайн и го има, колку да знаеш. Знам за часовници, колку и за музика, не, не толку, но... Јас ги знам и луѓето Божиновски од Битола, кои се прекрасни. А, сега за тебе посебно околу тоа, но пред се... Опа. Ова е Алкалоид, Живко Мукаетов, неговата компанија, изворена, зимно време, фантастични работи за тоа, да качај че го дрја. Ако... Добар сон, одма, готово, заспа. Ако е полно со кафетин, на конј сме. Ај, јас ја реков, заради проблем со лекови зимно време за спонзорите, ќе барам од Алкалоид таблети, или апчиња и така на тоа. Но, еве, ќе го спомнам Божиновски, ти веќе во Битола си добил еден маков подарок да. Од него и сега имаш чиф. Значи, за технов ќе мора да причекаш за трето, а со овие две овака ти можеш значи да ставиш и обетки. Две, да, ама имаш еден дијамант овде и оне што си го добил во Битола за Мараки фестивалот или што е? Да. Де? Да, значи имаш сега два. Ја ги симнав пред некоја година, ама никош не се знае. Не се знае, па дијаманти кој ќе кажат. Друго е дијамант, друго е само обетка така обично, нели? Повели од Божиновски. Хвала. Божиновски е секогаш добар пријател. Сега да те прашам уште нешто. Одиш на фестивали и не одам, одиш на... Не одам, не ми зиме за збор. На... Во Венеција. Да. Венеција сега е интересна, бидејќи Венецуела е деминутивче од Венеција, знаеш, као држава името, потекнува таму, да? И одиш во Венеција, ама, никој не ти кажа дека зашто одиш во Венеција. У ствари има, ти кажат нешто, ама не ти кажува директно зашто одиш. Што ти велат, кој ти вика да одиш во Венеција? Па прв пат бев на фестивал, кога има филм во конкуренција. Одиш да го прикажеш филмот. Добро, тој се прикажува. Мене ми беше прв фестивал. Прво по машко, знаеш. Mm-hmm. После... Со женско име. Со женско име. После филмовите му имат играно, не знам, некои 400 фестивали, валјде, ема патувано на дел од нив. Едно време уопште не патував, пошто ми малце ми беше преку глава, сега пак одам на да, фестивали. Одиш ни шанка ама... и гледаш постер на кинески и пише Милчо Манчевски. Видов такви слики. Да, тоа беше, постерот беше кај што беше фестивалот, да. Ама мене ми беше поинтересно во Шангај што не тој големиот постер, него ме однесува во некој мало, некоја кисела вода беше, згради, не знам, деца трчаат, влегуваш по скали, влегуваш у стан. И низ едната соба, втора соба, собата претворена у кино. Колку не... големо? Па малечко, мислам, так, не знам, 505 да кажем. Можда малку поголемо. Чеки, мало. Нема комерцијална употреба, тоа е за... Значи, таму се собираат по 2-3 луѓе, седат на патос и гледат филмови секоја вечер. Се спушта кина, малце гужвичка, знаеш. Mm-hmm. Се спушта платно, да, се спушта платно. Тука има книги за филм, карти си наплатуваат. Овде има еден огромен плакат од Breathless на Жан-Лик Годар, на овој зид. А на четвртиот зид има мали плакатчи, не знам, од Бергман, од Кишловски, од не знам што, и од Пред дождот. Mm-hmm. И тоа турскиот плакат, затоа што во Кина филмот никогаш не е званично дистрибуиран, иако сите го гледале. Со кинески превод? Со кинески превод, со пиратски копии. Еден ми се пофали, вика, јас сум тој, што ја нарачав првото CD, DVD, у ствари, од Турција да ми го донесат, за да го умножиме за у Кина.
А и... кажи ми дешко браво, но никад нешто, никад. И гледаш филм, меѓу тие луѓе тамо седна доле крсно се или како? Не, ја дојдов, завршена беше проекцијата, еден колега ме шеташе низ овакото, вика, морам да те запознам со некого и со газдата на киното, кој се изненади, се стапи се, многу се израдува, се... а мене ми беше интересно, убаво ми беше што го имаше на дзид плакатче малечко од пред дождот, ама турското, значи они веројатно од турското DVD го ископирале, си оставиле на дзид. Тоа беше, тоа ми беше поубаво од што овие големи огромни плакати на Шангај комерцијални, затоа што некој стварно го направил од љубов. Со интерес. А одењето во Венеција беше поинакво, ти беше, ми беше прв фестивал, е појма не, никако функционира ни што се дешава и игра филмот, утре еден тоа, ако има интерес, ке дадеш некој интервју, овде имаше за два дена интерес. Седевме, на секој 20 минути се менуваат луѓе, понекогаш има понеколку новинари, ако се од различни земји, за да можат взаимно да си користат прашањата и одговорите. На секој 20 минути се менуваат, следниот се менуваат, завршува денот или следниот ден завршува. Чао, пријатно. Значи, не лак еден час прајање, не. Па нема, затоа што имаше многу интерес, обично има ако си во главната програма. И заврши целото тоа. И ако жирито покаже интерес за твојот филм, викаат, кај ќе можеме да те најдеме? Викам, ја се враќам у Скопје, после идам за Њујорк. Ај вика, Скопје као не е многу достапно у тоа време, нели, со границите, со беше прилично сложено, може ли негде другде? И ме прати Полиграм во Лондон. Ај вика, у Граучо, клубот преспи 3-4 вечери, ќе видиме. Једно се, после 2-3 дена, са бајле, рано у 8 се јавува секретарката од Венеција. Ека, дали можеш да се вратиш? Ја сам мамурен од Савеле, зашто? Викам, па има награда, вика, да земаш. Ја без образа. Викам, а добра ли е? Вика, добра, ќе ти се допадне. Добро, викам, ќе дојдам, зашто, што ми е работа. А вика, под кој име ќе дојдеш? Викам, бе, да под мој име. Па не, вика, мора да дојдеш под псевдоним. За да не ништо не се усторило, а што беѓа се направи господинитивето. Не, да не дознаат новинарите кој добил награди пред прогласувањето, пошто ти доаѓаш со бајлето. Дај ќе им биде јасно, ќе го објават. Они сакат да остане тајна до вечерта, до церемонијата. Ја бев онака поспан со бајле. Не знам зашто у тој момент ми текна да претучат ми Васко. Викам, Васко, ќе се викам. А она вика, презиме. Не знам, викам, презимот, кај да знам. Она вика, може ли Гонзалга? Може, викам, важи. И доаѓам после два дена, колку беше, слетувам у Венеција и шофер чека на аеродромот, онако, Васко Гонзалга. Ти кажи, јас сум? Чекам да ви да проверам, дали сум запишал кој сум? Требаше да си го зеам тоа лифчето со псевдоним. Да сум бил јас кој го зеам, јас собирам. Да, тоа беше, да, и уствари, ја не ни знаев дека овој филмот ја добил главната награда на фестивалот, тоа е еден саат пред доделување. Не чека, значи, нас сепак ни кажа малку порано, ама не од одма. И имаш еден куп други, тој ја освои главната награда и уште 9 награди освои на тој фестивал. И чека, ти идеш, се кажеш на Бина, нели добиваш награда, прво главната или идат споредници? Прво споредници иде, на крај иде главната, да. Добре, не ти досади, се качуш на Бина, и што ти направи, да седна горе, да не идеш горе доле? Па, да. Да, горе не седна. Не се симбиваш, или? Знам дека еден од организаторите ти рекол, доста е више, нели? Доста не е више. Да, рече, Понте Корво рече, баста, сеньор Манчевски. Ни помина еден час. Драго ми е што најде време во се тоа што околу врбат се случува, многу обврски пред се, филмот го заврши, ти очекуваш искрено од него. Што? Чекувам луѓе да ги заболи малку тука кои ќе го гледаат, а после да им биде убаво. Мислам, има уште неколку месеци дур се заврши, у моментов... Имаш мака со монтажа? Да, има. Секој филм има. Овој дури беше меѓу тие што најлесно поминаа. Имав голема среќа да имам прекрасен
продуцент, прекрасен човек за продуцент на овој филм, Јане Кјортошев, кој се запознав со него. Вака во рака го изнесе филмот, а не беше лесен филм за изнесување. Уште две работи. Само те прашам, изумив и ќе ми остане ако не прашам. Колку музиката има влијание и еден од круцијални важни елементи во своите филмови, ме интересира колку во Before the Rain музиката на Анастасија имаше еден позитивен импулс за самиот филм. Па да, да, она му помогна на филмот. Таму работеше со Ријански, нели? Работев со сите од Анастасија, со, со Златко, со Горан, со Зоран и Даутовски. Он беше тогаш член на Анастасија. Ја не ги знаев, барав таква музика, барав музика која ќе биде сериозен современ, сериозно современо отсликување на фолклор и на византиска музика. И тоа го кажував уште кога го пишував сценариот. И Полиграм Франција беше издавач на саундтракот. И они тоа го слушнаја и вика, одлично, Брегович нека ја прави. Пошто у тоа време беше звезда во, во Франција веќе. Марго вика, Рено, Рене Марго, да, така нешто беше филмот. Да. У тоа време со кој беше актуелен. Да. Викам, се тоа многу убаво, ја израснав на неговата музика, ама не е тоа соодветно за овој филм. Не ми беше соодветно. Они инсистира. И се сретнав со него на нивно инсистирање. Викам, ја ќе се сретнам Луја, ама тоа не е важен човекот, важно е делото. Делото не е за овој филм. Ме натера два пати, ја се сретнаме, се сретнавме, ја инсистирав. После они викат, окей, сакаш овие луѓе да работат, нека работат, ама тоа што они имаат да ни го покажат нас, не ни е нешто многу. Не ни значи многу. Нека снимат нешто ново. Па онда јавим се на Анастасија, ајде дечки, снимете нешто да се покажете кај Полиграм, па они, еј, па кој ќе плати за студио, па не, еј, зашто сега ние да снимаме? Па ги убедив Полиграм, потрошија... Ги плати студиото? $5000 им го платија студиото, за вие да ги снимат пробните снимки со кои ќе го убедат. Убедлив човек си изгледа. Тогаш бев поубедлив. Или покрабар, или по-луд, по да безобразен. По-безобразен, добро. Знаеш дека со нетрпение ќе чекам, била 9 години поминало, Милчо Манчевски пак се вратил во Македонија. Милчо не ни отишол од Македонија, тој само живе од време на време на ова или она адреса, дали е тоа ова или она, не е битно, но тој тука доаѓа, тука му е семејната куќа, тука му се пријателите со кои му се расправа кога игра баскет, тука му се пријателите кои не му се лутат кога не може да дојде и кога мора да брза, тука се пријателите луѓето кои го сакаат. Ти посакувам филмот да ти помине, ти како и сите други, ама ти посакувам животот да ти биде исполнет со бескомпромисност. Секој ти добро, ти благодарам што беше мој гостин. Фала многу. Высоточка.